Игор, како поминете нишната прослава на Илинден и кои пораки беа испратени од Крушево? Добар ден, Тања, од Крушево, каде моментално се наоѓаме пред Меморијалниот центар Македониум, каде утрово тука и всушност започна чествувањето на Илинден денот на Републиката 2 август, каде владина делегација предводена од премирот Димитар Ковачовски положи свежо цвеќе на вечниот помен на првиот председател на Крушевската република Никола Карев. Потоа владината делегација предводена од Ковачовски во состав од првиот вице-премиер Артан Груби, вице-премиерката за добро владување Славица Грковска, како и министрите за култура Бисера Стојчевска и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски положија свежо цвеќе и на Мечкин камен, каде се одржа в сушности главната церемонија по повод 2 август. Премирот Ковачевски во својот говор се осврна на евроинтеграциите на земјава и отворањето на Европската унија, отворањето на патот на Македонија кон Европската унија со чист идентитет, како што рече, и македонски јазик признаен од европските држави. Што друго кажа Ковачевски, да слушнеме. Денес гордо стоиме рамо до рамо со нашите пријатели, сојузници и партнери во НАТО и во Европската унија. Делиме исти вредности, а ќе делиме и европска иднина, со безусловно почитување на достоинството и посебноста на македонскиот народ и неговите јазични, идентитетски, историски и културни особености, и европска иднина во која што има место за сите. Генерациите на денешнината ќе имаат можноста да го посведочат денот, кога со полно правно членство, македонскиот јазик ќе е еден од службените јазици на Европската Унија, еднаков со сите останати 24 официјални јазици на Европската Унија. Сонот, македонскиот јазик да се чуе надалеку, да го запознаат, чујат и доживеат земји и култури кои што никогаш досега немале допир со него, ќе стане стварност. По големо признание и можност за развој на се она што е македонско, не постои. Не постои и поголем патриотизам од носењето државнички одлуки. Така Ковачевски ги повика граѓаните на обединување без разлика кој од која политичка определба доаѓа, а тоа според Ковачевски е возможно токму со евроинтегративниот процес на земјава. Да го слушнам и овој дел од изјавата на Ковачевски. Сега е време за обединување, за заедништво, за верба во подобро утре, но пред се за посветена работа, за да развиеме силна, успешна и просперитетна европска држава. Почитувани граѓани, како што успеавме да се обединиме независно од нашата етничка и верска припадност, нашата заедничка должност е да се обединиме и независно од политичките определби, како и илинденците и јасномците, и ние да ги поставиме пред нас државните приоритети. Тие приоритети и во времето на Илинден, и во времето на Асном, и денес се напредок на државата. Игор, премиерот во неговото обраќање се фокусираше на пораките за Илинден, но и околу преговорите со Европската Унија. Тој во говорот не ја спомна опозицијата, па се чини дека чествувањето на Мечкин камен помина во една помалку тензична атмосфера. Така е, Тања, Ковачевски не ја спомена опозицијата во говорот пред на Мечкин камен кој го даде по повод денешниот празник Илинден, нели 2 август, но затоа атмосферата беше тензична во моментите кога владината делегација предводена од Ковачевски пристигна на самото место на церемонијата, поточно на Мечкин камен, кога во моменти тој беше свиркан од страна на граѓаните кои беа присутни, беше скандирано кон него, а во исто време паралелно дело граѓаните има и оваци и аплаузи кон него, така што се создаде една слика, една нејасна слика од во однос на тоа кој го поддржува, кој не го поддржува него. Ваквата слика на Мечкин камен за Ковачевски, слична слика имаше и за подпредседателот на ВМРО ДПМН Александар Николовски, која предводеше делегацијата на ВМРО ДПМН со скандирање кон него за нели присуството на овие двајца политичари на церемонијата по повод Илинден. Да го погледнем атмосферата.
Така, да, оваа беше атмосферата во Намечкин Камен денеска по повод празникот Илинден. Ги анкетиравме и граѓаните за очекувањето на нели и нивните гледишта за овој ден, но тие на еден начин беа и револтирани, бидејќи имаше огради, и, но и по, а покрај пораките на премиерот Ковачевски за обединување, тие го осудиа тоа, но за ова малку подолу, подпредседателот на ВМРО ДПМН Николовски, откако беше скандиран од страна на граѓаните, кажа дека ова е всушност повик на СДСМ за Илинден, партиска церемонија, а не државна. Да слушнеме прво неговата изјава. Благодарам уште еднаш и честит Илинден. Само би сакал да додадам дека заради ваквото партиско и политичко однесување, ние во овој момент ќе го напуштиме Мечкин Камен и нема да присуствуваме на обраќањето на претседателот на владата, затоа што очигледно ова е партиска манифестација на СДСМ, а на митинзи на СДСМ немаме намера да учествуваме. Така, да, ова беше ставото на Ковачевски, откако беше исфиркан од страна на, собраните граѓани на Мечкин Камен, кој што вела тие за овој празник, да предлагам да погледнеме во продолжение. Народот да се обедини, да биде сплотен, да бидеме заедно, сложни, да гледаме напред кон иднината. Доста ни се поделби, доста ни се омрази. Голем празник. Голем празник или не? За Република Македонија е најголемиот празник по мое. Празникот е најубав ден. Илинден значи голем празник за целиот македонски народ. Страшно е што сега се споделивме до сршта. Во 903-та немало партии, немало поделби. Една била Македонија и сите се бориме за неа. И денес така треба да биде, деца. Игор, денешната прослава заврши, но во Крушево продолжува манифестацијата 10 дена Крушевска република со бројни културни настани, заклучно со 10 август. Така е, Тања, да, продолжува манифестацијата по повод празникот Илинден, но она што сакам да го кажам дека имаше и на самата церемонија пред официјалниот старт на церемонијата при пристигнувањето на конјаницата во на Мечкин Камен, сакам да потенцирам дека имаше и еден момент на изненадување од страна на припадниците на конјаниците кон нивните девојки, односно две млади момчиња ги запросија своите девојки, па да го погледнеме овој момент од нивните изјави. Ова е редкост и не секој не вие. Ние сме 20 за што влегуваме во некоја фаза нова во животот и тоа е тоа. Малку сме збунети, изненадени. Чувството е прекрасно, не секој дневно. Да живе Република Македонија, да живе Илинденскиот марш, Горно Лисиче, да живеат сите македонци. Да се здрави и живи, фала ви многу. Од името на Илинденскиот марш, сакам да им посакам среќен брак, да се множат, да бидат горди и чесни патриоти, и ваква традиција да продолжи. Ова е прв пат после 44 години да конјаниците комити ги бараат своите девојки за невести. Така да, ова беше атмосферата на денешниот празник Илинден. Сакам да напоменам пред да се одевам дека во Крушево во текот на денот беше развежено по повод празникот. Меѓутоа, во овие моменти, како што можете и да забележите, веќе дел од граѓаните кои присуствува по повод Илинден во Крушево се разотидени, освен помлади граѓани кои го минуваат овој ден од денот низ Крушево. Таня, ете, за сега се одивуваме оттука.